Струјата ќе поскапи за најмалку 10 до 15% од 1 јануари поради зголемените трошоци на компанија, не само поради зголемувањето на ДДВ-то од 5 на 10%, сметаат експертите. Според поранешниот директор на РЕК Битола Спиро Мавровски, граѓаните ќе бидат најпогодени зашто токму во јануари потрошувачката е најголема. Па времето кога што владата го најавува сето ова, тоа е 1 јануари, мислам дека е погрешно време, кога стварно граѓаните ќе трошат најповеќе електрична енергија, доаѓа зимскиот период, така да тоа покачување во тие моменти, дали ќе биде 10%, 15%, или да е, да кажам, максималната тие 15% на цената на електричната енергија, тоа би било со овие 5% од ДДВ скоро 20%. Мислам дека нема да оди толку, но до меѓу 10 и 15% ќе биде сигурно. Според Мавровски, високите сметки пред се се резултат на тоа што Македонија е увосно зависна од електрична енергија и не произведува доволно дома. Третиот блок на РЕК Битола требало да биде пуштен во употреба уште на 1 октомври, но до сега ништо од тоа. Најавените два трансформатори се уште не биле пристигнати. Поранешниот директор на најголемиот енергетски комбинат во Македонија смета дека одлуката да се набавува газ авансно месец за месец е резултат на нестратегиското работење на владата, а до сега имавме среќа што не служи времето. Значи, најавите на ЕСАМа дека ќе работа со три блока, дека домашното производство ќе покрива голем дел од она што го бараат граѓаните. Еве, имаме среќа. Денес е 4 ноември. Надвор, кој ќе погледнати и температурите и времето е како да сме негде мај месец. И тоа е добро за граѓаните. Но, апсолутно, гледам дека ЕСАМа со најавите дека третиот блок ќе биде вклучен во погон, се уште не е вклучен. Ремонтите најавата дека ќе се започне со ремонт на уште еден блок, кога едниот блок го вклучуваме. Значи, сето тоа кажува на тотална неспремност. Ако вие очекувате дека електричната енергија во текот на зимата, цената на електричната енергија ќе падне, мислам дека е скроз погрешна размисла. И регулаторната комисија за енергетика потврди дека поради одлуката на владата да се зголеми ДДВ-то, сметките од 1 јануари дефинитивно ќе се зголемат, дури и тие да не донесат одлука за поскапување. Последното зголемување од 7,4% во просек, кое се случи на 1 јули, било неминовно поради огромните промени на пазарот на електрична енергија, не само во Македонија, туку и во цела Европа. Но сега, председателот на Регулаторната комисија за енергетика повика на покреативни решенија за да се избегне ново поскапување.